издание на вестите на КТВ. Јас сум Милица Младенова, а вие во продолжение ќе ги гледате настаните актуелни денеска. Добро вечер, почитувани. 83 ваучери за новороденчиња денеска додели градоначалникот Ванчо Апостолов. Таму беше колешката Маја Лексовска. Градоначалникот на Обштина Неготино Ванчо Апостолов денеска на свечена пригода во салата на Обштината додели 83 ваучери за новородени дечиња во Обштина Неготино. Оваа мерка Обштина Неготино ја донесе пред 2,5 години на иницијатива на градоначалникот Апостолов, а од почетокот на проектот доделени се 583 ваучери, вклучувајќи ги и денешните 83, од кои 5 ваучери на семејства за трето новородено дете. Значи, денеска од почетокот на имплементацијата на мерката, значи август 2013 година, правиме околу 2 години и 5 месеци, до сега вкупно имаме доделено околу 500 ваучери, вклучително и денешниот ден, 83 ваучери за новородени деца, тоа се 583 ваучери, што продуцира со зголемување на наталитетот во Обштина Неготино, статистички од минатата година некаде околу 19%. Покрај оваа локална мерка, ние воведовме уште неколку други, како што е стимулација за секое новородено трето дете, 14.000 денари, и исто така ги субвенционираме и сите млади, сите возрастни мажи кои навршуваат 40 години со 30.000 денари еднократно, кои за прв пат стапуваат во брак. Покрај овие, ние имаме уште неколку мерки од овие категории, кои комплементарно на државните мерки допринесува за зголемување на вкупниот наталитет во Република Македонија, а посебно па нас не интересира за нашата општина Неготино, и според тоа ние ќе продолжиме и понатаму со имплементација на оваа мерка на задоволство на сите млади брачни парови, еве како што видовте и денес, како и претходно, секогаш ќе бидат стимулирани за оние најосновни почетни потреби за секое новороденче. Задоволни од оваа мерка се и родителите, кои истакнаа дека ваквата одлука на Обштина Неготино е добредојдена и е позитивен пример со кој полека се зголемува наталитетот во Обштината. Значи, мене ова ми е прво дете, супер е мерката, значи, кога со мало дете, секојаш парични средства ви се од корист да имате плюс. Пред се голема благодарност до градоначалникот Ванчо Апостолов и Обштина Неготино. Значи, моје прво дете, имам ќерка, 6,5 месеци, а мерката е прекрасна, како што кажа преходниот родител, прекрасно е чувството да се родител, а пари се кој треба за малечко дете, а Обштината Неготино и вака треба да продолже секоја година, и че има плюс деца и наталитето да се зголеме во Обштина Неготино, а и млада популација треба во Неготино, затоа што мал град е, и да има по-добар живот во Неготино. Покрај ваучерите за новородени дечиња во висина од 7.000 денари и 14.000 денари за трето дете, градоначалникот Апостолов денеска ги додели и првите два ваучери во висина од 30.000 денари за лица над 40 годишна возраст, кои за прв пат стапуваат во брак. Градоначалникот Апостолов е горд што оваа мерка вроди со плод и се надева дека од година во година бројот на новородени дечиња во Обштината ќе се зголемува. Со 300.000 денари годинава Обштина Кавадарци ќе спроведува програмата за дезинфекција, дезинсекција и дератизација. Деталите во следниот прилог има Ангел Данов. Заради заштита на населението во Обштина Кавадарци од заразни болести и штетници, и годинава локалната самоуправа ќе превземе соодветни мерки. Со планираните активности од програмата за дезинфекција, дезинсекција и дератизација ќе се зачува животната средина и здравјето на луѓето и подобри амбиентот во градот и населените места во Обштина Кавадарци, велат од Обштината. Канализационите подземни системи со придружните објекти се средина за интензивен развој на глодарите, градски и селските средини, заедно со објектите и постоечката инфраструктура, исто така се простор во кој има услови за размножување на глодарите и инсектите. Зелените површини во населените места и земјоделските површини во нивна близина, стоечки води, бари, запуштени канали, диви депонии, овозможуваат размножување на глодарите и инсектите. Јавни институции, училишта, фабрики и други стопански објекти, каде што работат голем број на граѓани од сите возрасти, се потенцијат
потенцијални медиуми, што се простор во кој што се овозможува развој и размножување на преносувачите на разни болести, алергиски реакции и други штетни последици по здравјето на граѓаните, се наведува во програмата на Обштината. Во Обштина Кавадарци постојат повеќе локации што овозможуваат размножување на комарците и крлежите и другите штетни инсекти и тоа. Тиквешкото езеро, езерото Градот, Моклишкото езеро, Браната и езерото Витачево, коритото на реката Лудамара, реката Црна, реката Раец, Бошавица, Бохулска река, Мрежичка река, Блашница, Мајданска река, Каменичка река, Манастирска река, Моклишки манастир, Сиджавичка река, под езерото Градот, Горниковска река, се влева во езерото Градот, Овчка река и други, велат од Обштината. Исто така, штетни инсекти се размножуваат и во сите отворени и затворени канали за наводнување, таложници, сливници, сливни решетки на атмосферска канализација и поројници, постоечки, бари и мочуришта, депонија мелци и други диви депонији. Активностите утврдени со оваа програма ќе се реализираат со средства во висина од 300.000 денари од буџетот на Општина Кавадарци за 2016 година. Во Росоман старите светилки се менуваат со нови енергетски штедливи, ако тест периодот покаже дека се економични и ги задоволуваат потребите, Росоман ќе добие нови 800 улични светилки. Росоман добива ново улично осветлување, старите светилки се менуваат со нови енергетски ефикасни. Обштината ги става на тест период во кој, ако се покаже нивната економичност и ги задоволат потребите на граѓаните, Росоман ќе добие 800 вакви енергетски ефикасни улични светилки. За градоначалникот Стојан Чалазов, ова е само почеток на еден проект со кој и останатите населени места во Росоман ќе добијат ново улично осветлување. Согласно програмските определби, односно делот од програмата на градоначалникот на Општина Росоман, заедно со нашата советничка група, со дури ако сакате и со владата, бидејќи во програмата стои дека со помош на владата на Република Македонија ќе извршиме замена на уличното и реконструкција на уличното осветлување, ние почнавме постапка која што на вистина ова година треба да финишира со изработката на физибилити студијата, која што е на вистина една обемна работа, таа бараше доста ангажман и доста труд, но Општина Росоман е како во повеќето работи аплицираше до Светска банка и до Агенцијата за енергетика и таму поминавме на еден нивен јавен оглас во 7 општини во Република Македонија да ни се изработе бесплатно физибилити студија како би ги почнале реконструкција и замена на уличните сијалици со штедливи, но и со појака светлина. Некои досегашни искуства беа дека иако се штедливи, ја намалуваат видливоста, односно не одговараат на она што се прокламира, така да имаше доста и незадоволство во другите општини, па црпејќи од тие искуства, значи ние како локална самоуправа, со јас како градоначалник, во фирмите кои што понудија на Општина Росоман да се вклучат во промената на овие енергетски сијалици, да не речам, но и ќе кажам дека ги викнав да ги постават различните типови на светилки, односно со разни потрошувачки на напонот и овие сијалици да видиме во пракса како и каква светлина ќе дават, односно дали ќе ги задоволат потребите за осветлување на улиците, дали ќе штедат на вистина. И оно што ни беше многу важно, дали ќе може да се контролират за како би се комплетно намалила потрошувачката на електрична енергија, која што на вистина во овој момент и не е така мала, бидејќи да не речам дека 90% одговоривме на потребите на сите граѓани таму каде што ни побраа улични светилки. И во таа насока почнавме една мониторинг изведба на уличните светилки на главната улица према, односно на регионалниот пат према Прилеп, 10 светилки и во централното подрачје на Росоман, односно улицата Гоце Делчев и Пролетерска, и тоа исто така со 10 сијалици од разни ватажи. И во овој дел, значи тие негде околу 2 до 3 месеца ќе
бидат под наша присмотра со мерења, со колку ќе биде потрошувачката, како ќе биде регулацијата, значи обавезно ќе ја следиме работата и на крајот, ако не ги задоволат стандардите и оно што никако како општина се стремиме да го направиме во делот на штедливоста, во делот на издржливоста, во делот на оправданоста, па и ако сакате во делот на допадливоста, сепак ги правиме за луѓето да се допаднат, значи ќе пристапиме кон, бидејќи веќе во меѓувреме, како што кажав, имаме изработено физибилити студија, ќе преку советот нормално дека ќе одлучиме на кој начин ќе дали тоа преку јавно-приватно партнерство, преку кредитот Светска банка, самостојно ќе извршиме промена на уличите светлки во Росма со овие штедливи и стварно добри светлки кои што еве веќе трети, четврти ден се поставени, ќе бидат прифатени од луѓето, ќе бидат прифатени од повеќето нели граѓани на Росма и нормално дека ако се со заштедите кои што се напишани во декларацијата, ти знаете, на многу производи пишува дека има штедење, но ако не го направиме тоа во пракса, нема да сме сигурни. Вака на овој начин, че во овие месеци на мониторинг на овие светлки, ќе знаеме и ќе пристапиме према понатамошните значи постапки за комплетно менување на овие светлки, значи преку тендери, преку се она што значи законска и легална процедура. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги на Република Македонија денеска се огласи со писмена реакција во врска со емитувањето и интервју во вчерашните вести на телевизија Сител. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги го осудува непочитувањето на професионалните новинарски принципи и стандарди од страна на одговорниот уредник на ТВ Сител Драган Павлович Латас при гостувањето на председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев во дневникот од 19 часот на 10 февруари годинава. Во реакцијата се вели, наместо интервју во кое различните гледишта и мислења ќе добијат еднаков третман, со што публиката ќе може слободно да оформи собствено мислење за актуелните обштествено-политички теми, гледачите видоа, непримерен начин на комуникација, кавга и наведи. Без каква било професионална дистанца, без почитување на достоинството на соговорникот и на низа други личности споменати во разговорот, наместо интервју реализирано според правилата за овој новинарски жанр, гледачите беа сведоци на комплетно отсуство на култура на говорот и неетичност. Имајќи предвид дека почитувањето на новинарските стандарди е предмет на саморегулација, агенцијата ги повикува Советот за етика во медиумите на Македонија и новинарските здруженија да ги превземат мерките што им стојат на располагање. Агенцијата уште еднаш ги подсетува радиодифузерите на соопштението со кое пред само неколку дена ги повика да ги почитуваат професионалните стандарди кои што се основа за вршење на новинарската професија. Стои на крајот во реакцијата од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги на Република Македонија. Со 500 гости од 18 општини во Македонија, Сдруженијето на пензионери Кавадарци ќе го слави Свети Трифун. 18 сдруженија од исто толку општини во Македонија ќе ги удостојат со своето присуство пензионерите од Кавадарци, славејќи го заедно со нив денот на виното и грозијето Свети Трифун. 500 гости од страна ќе има Сдруженијето на пензионери Кавадарци на традиционалната прослава по повод Свети Трифун, која со закројување и културно-уметничка програма и годинава ќе се одржува во недела во ресторан Ангропромет. Задоволни сме од бројката која овој пат искрено ги надмина нашите очекувања. 500 од гостите се само пензионери од пријателски здруженија од страна, па кога на оваа бројка ќе ги додадеме и нашите пензионери од Кавадарци, нема што повеќе да се зборува. Јасно е дека традицијата со закројувањето во тиквешијата и богатата културна програма во знакот на Трифун, која секоја година на овој датум ја подготвуваме, е привлечна за луѓето од третата доба, велат од здруженијето на пензионери Кавадарци.
Кавадарци. Во недела на 14 и покрез закројувањето, пензионерите ќе избираат и најдобра литературна творба, најдобар глас и ќе понудат ветуваат одлична културно-уметничка програма. Ќе биде негувана тиквешката песна, нашиот традиционален милос, кој знае да ги развесели пензионерите од цела Македонија, децидни се од Сдруженијето. Во сабота во новиот музеј во Кавадарци, во рамки на празнувањето на Свети Трифун, со почеток во 18 часот, ќе биде отворена изложба на фотографии. По повод празникот на лозарите, Свети Трифун, во сабота 13. февруари, со почеток во 18 часот, во новиот музеј на предмети и материјали со кои се произведувала и преработувала тиквешка храна, во Кавадарци ќе биде отворена изложба на фотографии под наслов «Историскиот развој на лозарството во тиквешијата» на авторот Петре Камчевски, кустос, советник, историчар и директор во музеј галеријата. На ова област тој истражува повеќе од 10 години, што резултираше со објавување на богата монографија со наслов «Лозарството и винарството во тиквешијата низ историјата во 2007 година». На ова изложба на 100 фотографии ќе биде раскажана недолгата приказна со огледувањето на виновата лоза, која во Кавадарци како центар на тиквешијата датира од античкиот период, за што сведочат многобројни артефакти, антички стели, релефи и мозаици пронајдени во антички локалитети во тиквешијата. Бројни представи изработени во камен, мермер и теракота со представи на грозје и винова лоза денес се наоѓаат во музеите во Кавадарци и Неготино. Вечерва првата реприза по премиерата на комедијата «Љубов на трет поглед» во изведба на учениците од гимназијата «Добри Даскалов» во Кавадарци. Деталите ги дознаваме од Мирјана Мукаетова. По успешната премиера на комедијата «Љубов на трет поглед», работена според текст на Васка Петкова, професор по македонски јазик и литература во гимназијата «Добри Даскалов», а во режија на Костадин Прокопов, исто така професор по македонски јазик во гимназијата, вечерва ќе се прикажува првата реприза по премиерата, која се случи во вторникот на 9 февруари заради големиот интерес од страна на публиката. Гимназијалците и овој пат се потврдија со добра представа, која најде на одличен прием ка публиката и доби добри коментари. Наредното прикажување на представата со оглед на факто што за денешната представа влезниците беа однапред распродадени е предвидено за понеделник 15. февруари. За комедијата «Љубов на трет поглед» можеме да кажеме дека е втор театарски проект кој во тандем го работат професорите Васка Петкова и Костадин Прокопов. Публиката се сеќава на успешната пародија «Дон Кихот во кратки панталони» пред десетина години, исто така работена на текст на Васка Петкова, а во режија на Костадин Прокопов, кој секогаш има улога како актер во представата. Донирани собраните средства од хуманитарниот турнир во одбојка, кој изминатата недела се одржа во Општина Неготино. Хуманитарниот турнир во одбојка, кој изминатиот викенд се одржа во спортската сала на Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи во Неготино, успешно ја потврди својата цел. Имено вчера организаторот Димитар Аврамов заедно со надлежните од подрачната единица на Министерството за труд и социјална политика и представник на Општина Неготино од собраните финансиски средства набавија и донираа прехранбени производи и бела техника на социјално загрозени семејства во Неготино во селата Долни Дисан и Криволак. Организаторите и денеска ја продолжија хуманоста и донираа продукти на уште едно семејство од социјално ранлива категорија. Истовремено, младите хуманитарци изразија и голема благодарност до Општина Неготино и Центарот за социјални работи, особено до сите граѓани од Општина Неготино, кои беа дел од турнирот и масовно ги проследија сите одиграни надпревари и на дело ја покажаа својата хуманост. Со ова турнирот, додава Аврамов, ја достигна својата финална идеја и се надева дека и во иднина ќе продолжи со вакви активности кои носат многу љубов и радости.
Следува временска прогноза. Времето утре променливо облачно со повремен дошт, особено во јужните делови од земјава, ке дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец, температура до 12 степени. Во наредните денови под влијание на серија влажни бранови ке преовладува променливо облачно и релативно топло време со повремени локални врнежи од дошт. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со програмата на КТВ.